Civil Media. Сакам само да знаете дека ако станете председател на Република Македонија, во првите 100 дена од вашето владење, би сакале да седнете уште еднаш на Мегдан да видиме до каде се одвива. Да, апсолутно. Немаме Апсолутно. прашање од новинарите, само мора да ги дозволиме. За. Извини, зашто е обвинување? Кој е обвинување? Обвинувањето од Силјановска, За. кој не дојде денеска, дека целата оваа дебата и на Мегдан се во вашата пијарска. Знаете што, со тоа не ме навредува мене, ги навредува сите овие луѓе. Што овие луѓе исто крвареа. Значи, не може, ја и ми се восхитувам на луѓето што се околу Силјановска, бидејќи не верувам дека тоа е незина креација. Тоа образложение е колку да се каже нешто, инаку јас се кладем со луѓето од мојот тим дека нема да дојде. Еден единствен метар, не километар нема поминато по улиците, нема протестирано за ништо. Ја бев сега пред малце на една дебата која снимавме на Канал 5, тамо и подарив книга од затворските денови на Томислав Кежаровски. И реков, за овој човек не сте кажале ништо. Тој е единствен новинар од 30 години уназад, посткомунистичка Македонија, кој е осуден за напишан збор, не за криминал. Таа се обида да ми каже дека била на тие протести. Сите ние знаеме, сме биле, не сме ја виделе господјата. Не треба се убедуваме, има видео, има се. Значи, од човек кој бил де факто сите овие години адвокат на режимот на фамилијата, вие очекувате сега да каже ја ќе дам со овие луѓе. Па прво не може да ги погледа во очи. Не била со нив. Што внимавајте, ја пред 3 години бев со нив, па морам да ви кажам, да бидам искрен, не ми беше сеедно да се соочам со нив, јас сум сега дел од власта. Оставете кампањата, јас сум дел од власта, координатор за НАТО, пратеник, и ги знам нив и години назад, низ тие борби по улиците, не ми беше сеедно да се соочам, зашто знам дека тие се луѓе со интегритет, има да ме решетаат, има да ме прашаат што сакаат. Они викаат другарство, познанство, пријателство, пеки, да каже ни ти, ова што вика замир за 100 дена ќе се видиме пак. Ја од сега имам трема за таа средба. Искрено ви кажувам. Иначе не ова другарски ќе ме прашаш, ама ја ќе ти кажам и нема пак идеме на пијачка. Не. Ова јавно се забележува. Значи, да знаете, таа господја беше дел од една посебна номенклатура, професори на правен факултет, дел од тие се во незиниот така наречен приватен штаб, кој никогаш, но никогаш, повторувам, не работеа за интересите на студентите кои ги едуцираа, на децата кои маршираа по улиците, никогаш. Тие луѓе, начело со таа господја, го упропастија професорскиот пленум. Постои снимка која е срам не само за неа, туку за сите таму што се околу неа, кога на најголемиот диктатор во историјата на оваа земја му вели ние немаме ништо против вас. И вие очекувате таа господја да се појави пред овие луѓе. Само да се надоврзам ако може. Поведе, да. Дали знаете дека Силјановска е дел од срамната аболиција која Ѓорѓе Иванов ја направи? Јас го слушам, ја морам да ви кажам, значи ја го слушам тоа од многу луѓе. Во една дебата ја прашав, таа одрекува како што одрекува за се друго. Меѓутоа јас знам една друга работа. Уште за првиот мандат на Ѓорѓе Иванов, таа беше една од првите подписници за неговата номинација, уште 2009 година. И оно што го знам ја, од која доби номинацијата на партискиот конгрес на ВМРО ДПМН, првиот човек со кој утредента прошета по улиците на Охрид беше истиот тој човек. Затоа ја да не звучи сега како дел од мојата кампања. Јас стално велам, луѓе, внимавајте, оној кој гласа за господјата Силјановска му дава трет мандат на Ѓорѓе Иванов. Точка. Совет да ви дадам? Молба. Да, поведете. Како човек кој што се залага за имплементација на ЕУ стандарди во сајбер безбедност, кој што човек што работел заедно со тимот на државни институции за креирање на стратегијата, додека станете председател на државата, ве молам да ставите шепа до збора, иако дојде промена на власта истата да се имплементира. Извини, што да ставам? Шепа на Шепа да ја чувате, затоа што многу труд е внесено внатре. Прилично демократски За однос. жал ќе мора да завршиме. Не. Вас ќе ви честитам на храброст што се соочите со иницијативата на Мегдан, уште еднаш ќе потенцирам. Жално е што вашиот против кандидат не покажа доволно демократична волја за да дојде. Сега има уште еден ден до молкот, така што во наредните 24 часа секако дека и професорката Гордана Силјановска ќе добие, ја има отворена можност да одговара на овие прашања, а со вас се гледаме веројатно 100 дена подоцна. Благодарам. Пријатно. И благодарам на сите. Civil Media.